Навистина е задоволство што дури и во вакви тешки услови на пандемија, која го забави животот на глобално ниво, сепак успеавме да реализираме многу приоритети и да ги поставиме основите за уште поголеми проекти во претстојната година. Им благодарам на сите поединци, институции, граѓански организации, на бизнис заедницата и на медиумите кои во изминатава година со своите предлози, идеи и конструктивни критики беа вистинска поддршка за Велес. Упатувам јавна благодарност до членовите на Советот на Општина Велес, до вработените во јавната администрација и во сите локални јавни установи, како и до вработените во државните институции со кои имавме одлична соработка и заеднички работевме во ваш интерес. Посебно би сакал јавно да ги пофалам членовите на Општинскиот штаб за заштита и спасување и претставниците на здравствените институции, на Министерството за внатрешни работи, на армијата, на институциите од одбраната, на Територијалната противпожарна единица, Општинската организација на Црвениот крст, Центарот за социјални работи, Јавното комунално претпријатие Дервен, инспекциските служби, за огромниот труд што го вложија за успешно справување со пандемијата. Со задоволство сакам да ги пофалам сите активисти, волонтери на Општинската организација на Црвениот крст Велес за огромниот труд што несебично го вложија за доставување на храна, средства за лична хигиена, лекови, медикаменти за онколошка терапија и за психосоцијалната поддршка и совети што ги даваа на социјално најранливите сограѓанки и сограѓани и за лицата за кои нема кој да се грижи. Се разбира, најголеми пофалби и јавна благодарност во име на сите вас, почитувани, упатувам за сите здравствени работници, почнувајќи од директори, началници, лекари специјалисти, лекари, матични лекари, сестри, техничари, рентген техничари, лаборанти, болничари, возачи, хигиеничарки и сите останати за сѐ што правеа и сѐ уште прават за да спасат човечки животи, за грижата за сите нас како пациенти, ризикувајќи го своето здравје и своите животи. Вие сте моите, нашите херои за 2020 година. Бескрајно ви благодарам. Почитувани, искрено се надевам дека ќе бидете наши вистински партнери и во времето што доаѓа, за заеднички да ја оствариме нашата цел, подобар и поубав живот за сите.